А тоа е убиство било. Убиство, значи, тачно е могал да ме убие. Сум имала голема среќа што сум останала. Тој да те даве во кој? Тој стиска. Стиска, дури земаа ми се глас да не можам да викам. Они си мислеа децата се горе па ме пушти. А додуше не беа децата, нека да кажат да е земано, ништо не е земано, само беше отворено. Дали сум ја бргу искочила, да отворам, да идам на рештата да поставам. Смрт сум чекала без ден. Беа многу храбри и само тој ми дојде на сина ми да викам по сина ми. А он не е бил туј, не кажам што не е било, не е бил. Само од онај страв вика по нима на спрат горе. И него го е било сигурно страв. И избега. По други пат дојдоа, милиција па дојде, после ме на неделја. Дојде, испрашуваа ме. И ја кажа дека сум оде била модра. Има у записник тамо у Куманово што смо правиле. Модра, и они вика, тај еден запишуе, не го знам, да кажемо, троица беа. Еден стои, вика, дојде за леб, дошол за леб преку ноќ. Он леб не ми тржи на мене. Он ме дави, леб не ми тржи. И они, тој запаија записник и си отидоа пријатно, пријатно, јас се сонапа у село. И после од тај страв, дојдов си у Куманово. И после некое време отидома, вратата разбиена, строшена, отвориме, она целата падна, тако и од баглами, децата после те наприеа, ја так, таму Куманово си седам. Стра ме. Да идам, стра ме. Зашто ништо мерки не се преземаа. Децата кога дојдоа, ја веќе ќерка ми притисок беше голем, ќерка ми даваа и лаксус, и инекции, и све, ама ја најстра е било, значи, ужас, после ужас било. Од после. Та тоа е работа. Они кад дојде милиција требаше мерки да преземе одма.